Москва под Москва. Тајни бункери, метростаници и тунели изградени за заштита од нуклеарен напад. Длабоко под московските улици се кријат невидливи светови изградени за време на студената војна. Советската власт создала мрежа на подземни бункери и тунели дизајнирани да обезбедат заштита од нуклеарен напад. Еден од најпознатите е бункер 42, изграден на длабочина од 65 метри, кој можел да смести до 600 луѓе за 30 дена без надворешна помош. Опремен е со системи за филтрација на воздух, складиште за храна и вода и генератори на дизел, а денес функционира како музеј посветен на студената војна. Покрај тоа постои и тајна железничка мрежа наречена Метро 2, која се смета дека поврзува клучни владини објекти, вклучувајќи го Кремљ и седиштето на ФСБ, намената за евакуација на високи функционери во случај на нуклеарен напад. Некои од најдлабоките метростаници, како Арбатаскаја и Мајаковскаја, били изградени за да служат како засолништа, опремени со дебели бетонски ѕидови и системи за филтрација на воздух, овозможувајќи им на патниците заштита во случај на напад. Подземниот бункер на Сталин, дел од системот Метро 2, бил команден центар со тајни тунели и дебели ѕидови дизајниран да издржи нуклеарен напад и да обезбеди безбедност за највисоките владини представници. Исто така бункер 703, изграден за време на студената војна, служел како складиште за важни документи, повеќе од 30 метри под земјата со околу 120 тони тајни договори и дипломатски материјали.